just come from a letter. The music we're bringing is making things get better. So we hope you're on. If you love this, you're fun. It has higher button. I say, raise up your hand. Love this, you're one. It's higher button. I say, raise up your hand. Love this, you're one. It's higher button. See. Танцова двојка Јанија Аспров, Симона Димитровска од Македонија. 16. Александра Георгиев, Елена Бајава од Бугарија. Број 17. Димитар Кимовски, Милена Крстачка од Македонија. 18. Николај Колев и Галина Шулеменко од Бугарија. 19. Христијан Петровски, Сара Петровска од Македонија. 21. Филип Живкови, Владица Анджич од Црна Гора. И 24. Неделко Кралјевич и Нора Чапкунови од Србија. 7 танцови двојки, 5 танци, самба е првиот. Повелете.
Слободно тоа правете без овие двојки од Македонија, Бугарија, Црна Гора и Србија. Следен танц е Ча-Ча. За четвртиот танц и да побараме. Пасо добро.
додека ги примат наградите и да ги врачиме медалите на бронзените, сребрените и златните. Само да ве подсетам дека танцовиот спортски клуб Ритам Плюс е во нови простори на Дом Дизайн на улица Бојка Талески, број 12Б. Тоа е во близина на основното училиште Беспалуци. Вредностите веќе ги гледате, пријателството се чувствува, спортскиот дух се гледа, чувствува, слуша, а наскоро сигурен сум дека ќе слушнаме и посилен аплауз за победниците. Александър Георгиев, Елена Барова од Бугарија.